Неколку денови поред, Берово има безмалку 4 пати поголемо загадување на воздухот од нормалното. Вредностите на PM10 честичките во континуитет се движат помеѓу 100 и 150 микрограми на метар кубен. Состојбата особено загрижувачка е денеска, кога градот кој е синоним за чист воздух и здрава животна средина, се разбуди во црвена аерозагадена зона со 190 микрограми на метар кубен PM10 честички. Зошто ова му се случува на Берово? Согласно последните мерења, евидентно дека имаме загадување во градот Берово, кое според мене се должи на користењето на секакви енергенци за грејење, особено на користењето на јагнен лигнит, кој реално има најголемо влијање врз загадувањето. Без оглед на ова, туристичките капацитети се постојано исполнети, а Берово со своите убавени привлекува посетители. Како и секој јануари до сега, и овој јануари имаме доста посети од семејни посети, посети од семејства со мали деца, баби дедовци со внуците. Доста е посетено, но секако има и слободни места. Во текот на денов, концентрациите на штетните честички во Берово се намалуваат, па беровци и гостите дишат со полни гради, но решение за утринското и ноќно енормно загадување мора да се најде. Ние во неколку наврти преку општината и инспекциски служби, бидејќи истиот не е забранет за грејење, упатуваме апел до граѓаните да не го користат како енергиен за грејење, меѓутоа имаќи опред енергетската криза и цената секако дека во недостиг на други енергенци, а е неопходен и го имаме во општина Берово и се се користи на тој начин зголемува загадувањето во овој период од годината. Состојбата со загадениот воздух ништо не е подобра, не е и во останатите градови во регионот. Нокеска, Штип имал концентрација од 270 PM10 честички, Кочани 214, а Свети Николе 252 PM10 честички.